но користам прилика на Зуи Ахмети, кој што се залага за легитимитет, да им честитам за победата во Пласница. Додека во другите општини убедливо водите, тука сме очајни да ја прогласиме убедливата победа уште во првиот круг и сакам да се благодарам на сите граѓани, на сите гласачи, на сите активисти, на форум на жени, форум на млади, на сите заедници, на битката беше за легитимитет. Тие посакува да се мериме уште еднаш во Чаир и Тетово и во Чаир и Тетово убедливо победата на плен и така да и во други општини исто така доаѓаат резултатите од Арачиново па се до другите албански општини дека плен е легитимен, плен е победник на овие избори. Колку општини очекувате уште во првиот круг? Колку општини очекувате да ги водите по завршувањето на локалните избори, односно и по вториот круг? Очекуваме уште во првиот круг да потенцирам дека кај што тие мислат дека се фаворити, во Вратчишта мислам дека нема цензус и се пропаднати изборите, така да и во Косивар се очекува на границе да нема цензус, а заедно беа и Ахмети и Таравари, значи се гледа кој е ученикот нивниот учинок, значи таму кај што мислат дека се најаки, таму се соочија со недоверба од граѓаните. Ние очекуваме дека уште во првиот круг ќе имаме 4-5 општини и ќе водиме во повеќето општини, албански општини на ниво на држава. Благодарам. Bize!